Дали Лата си имал некои свои интереси, не знам. Тоа треба да ги каже, 30 години се поминати и треба да се види кој што, како сакал да се замеша. Идејата за протестите е многу чиста. Македонија е нападната, во Македонија ќе има промена на политичкиот систем, ќе има промена на историската позадина и ќе се случат големи проблеми. Меѓу другото, 3 години после тоа се случи војната. 97-ма беше ова, 2001-ва, крај на 2000-та и 2001-ва, Македонија влезе во војна. После таа војна, суштината на Македонија беше променета. Ама тоа е српската линија. Како мислите српска линија? Па секогаш, па кој војуваше? Па секогаш албанското прашање се вади од страна на српската политика. Тие и сами кажуваат дека најголем дел на соработници имале во структурите на УЧК, Добро, во структурите на албанскиот иредентизам, на албанската емиграција и така натаму, нели ги вадеа тие досиеа, Игмар Мама, Вујко Стрелец, кои направија на некој начин драма, драматурги на македонската политичка сцена. И преку структури кои подоцна завршуваат или во ВМРО-ДПМНЕ, или во Демократска алтернатива, го отвори ова прашање на студентските протести. Го враќам тоа прашање, сега имаме Ступчане, повторно имаме отварање на албански проблемот, повторно имаме отварање на одредени албански прашања, кај што двете главни политички партии во Република Македонија